Влегуваме во една од најзначајните реформи на пазарот. Од октомври се очекува да започне имплементацијата на новата законска регулатива за пазарот на капитал, која ќе не верификува како современ и кредибилен регулатор со клучна улога во обезбедување стабилност, транспарентност и доверба на пазарот, како и во заштита на инвеститорите. На одредени работи кои што можат да ни користат и за сегашноста и за иднината. Ова се моменти кога е убаво да се присетиме сите за тоа како се формира една институција, како се гради, како се води и како се одржува три декади. Изразуваме голема почит и благодарност. Затоа што, дами и господа, темелот врз кој се гради стабилноста, имиџот и кредибилитетот, што денес го претставува нашата берза, се сите луѓе кои во изминатите 30 години, директно или индиректно, беа дел од македонската берзанска приказна. Очигледно или подсвесно, бидејќи тогаш не беше сигурно во кој правец понатаму ќе се движи пазарот. Денес, 30 години подоцна, можам да кажам дека иднината на пазарот е појасна. Вечерас сум со зелена кравата. Во чест на растот, оптимизмот и идниот просперитет на македонска берза. Компании, а финансиски мотивираното тргување беше инцидентно. Во 2001 година започна нова ера. За краток временски период. И мислам дека тоа беше иницијалната каписла која што ги привлече на пазарот на капитал. Франција, Македонија, Бугарија, Хрватска, Унгарија, Полска, Романија, Словачка и Словенија, со што македонската берза станува дел од една поширока регионална мрежа. Господинот Кирил Митровски, од оправдани причини вечерва не е присутен.